Искрено се надеваме дека ако успееме да направиме сѐ што беше во предизборната програма, можеби дел од населението ќе почне да се враќа во Македонија. Ако обезбедиме услови, а јас верувам дека и ќе обезбедиме. Вие правите сите ресори, правите нешто за да се вратат младите. Ќе ви кажам што правите. Прогласивте крави за жртви на политички прогон. Крави. За да можете да направите шема секоја година 150.000 евра субвенции за кравите. И кога побараа од владата тие кравите да се тргнат, направивте сторија кравите политички жртви, за да продолжите да му давате нелегални 150.000 евра секоја година на човек од вашиот општински комитет во ВМРО-ДПМНЕ Крива Паланка. Пример, што мислите, колку млади ќе останат у Македонија од кога ќе видат дека за таа трагедија у која што загинаа 63 млади луѓе, не сакате да ги изведете кривците за тој пожар пред лицето на правдата, ги криете. Тоа значи дека ако вие криете луѓе кои што запалиле или заради нив се предизвикал пожарот и загинале 63 луѓе, кој млад човек ќе верува дека нема некој да го убие по улица и никој ништо нема да го интересира, државата најмалце ќе биде заинтересирана. Ќе си одат младите. Што правите вие, бе? Вие сте правеле сѐ што сте можеле. Вие правите сѐ што можете да опљачкате. Студенти нешто студираа науки, им што се собираа таму, ги викавте дека се глодари, лебарки, да се дератизирале, што знам што. Деца на што се собираа да протестираат по градовите за Кочани, ги тепавте со клоци, им ги заклучувавте врати, им киневте транспарентни да ги пцуевте, се јавувавте по родители да не излагаат на улица. Како ќе ги задржите вие младите, бе? Вие ќе ги задржите младите. Вика, Банда.